Значи под градоначалника, протекло 25 дни по протокол трябва да сиди. Значи примерно пред 25 дни се намести първо после. Да гледаме, че табора, че кренеш от първо, па не пи едно сви да гледа. Оставим кој би ќе орце слику и најден ќе во овој времето. А вие тури очеки тури за нија да види кој е слуку, што се рога каже по мене, овој не беше. Не, че е тоа, што ме да се увели. Много више има стари материал, стари слики, не го мисле. Не бе, по мене ќе овој први пакет и печето су, да побацимо таму на почетку. Бога вам е. Ја наместимо едно. Добро, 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 ништо. Не знам дали са овде представници спортског центра Пирот, Петър